Петок 13 јуни, кратки вести во 12 часот. Загрижувачки бројки на семејно насилство во Охрид. Според податоците на СВР Охрид, од почетокот на годинава регистрирани се 16 случаи на загрозување на сигурноста, 15 на телесни повреди и 60 поплаки. Според експертите, семејното насилство го оневозможува нормалното функционирање на другиот човек. Психотерапевтот Татјана Ристова Димова од референтниот центар Жан Митрев клиник во Охрид во интервју за Супер радио вели бројни се причините за семејното насилство. Истото не избира ни по пол ни по возраст, туку како феномен е многу посеопфатен. Тоа не е нешто што се случува зад затворени врати, туку општествен проблем за кој сите мора заеднички да делуваме, да превенираме и да почнеме сивите бројки да ги вадиме на површина. Денес официјално ќе биде пуштен во употреба реконструираниот магистрален пат Охрид Свети Наум во должина од 24,3 километри. На настанот ќе присуствува премиерот Христијан Мицкоски. Инвестиционата вредност за рехабилитација на овој патен правец е 11,7 милиони евра, средства обезбедени од буџетот на јавното претпријатие за државни патишта. Оттаму неодамна потенцираа дека со рехабилитацијата на оваа главна туристичка сообраќајна делница се подигнува безбедноста во сообраќајот и се обезбедува квалитетна патна врска од Охрид до манастирскиот комплекс Свети Наум. Продолжува деградирањето на животната средина во Охрид и околината и неодговорниот однос на поединци кон најскапото што го имаме – чистата околина и убавината на градот и Охридското езеро. Потврда за ова е и вистинската мини депонија во непосредна близина на тениското игралиште кај плажата и хотелот Орце Николов. Градежен шут, предмети од домаќинство и секако вид ѓубре е исклучително лоша слика за сите посетители кои многу често го користат овој дел од градот за прошетка покрај езерото. Охрид едноставно ова не го заслужува. Времето денес сончево со мала до умерена облачност, дува умерен до засилен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 28 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.